Збунетиот волчко во испревратената приказна. Едно убаво утро, кога сонцето нежно ги милуваше дрвјата, а птиците весело пееа во шумата, еден волк чекореше по патеката. Исправен, насмеан, со рацете зад грб. Си свиркаше весела мелодија и сам со себе си зборуваше. Денес е големиот ден. Конечно ќе ги најдам јарињата. Листијата крцкаа под неговите нозе. Волчко одеше самоуверено, со широка насмевка, како да точно знае каде оди. Но вистината беше сосема поинаква. Тој воопшто, ама баш воопшто не знаеше. По некое време, волкот застана пред една мала куќичка. Имаше 3 кревети, 3 столчиња и 3 чинии. Волкот се почеша по главата. Чекај малку, јарињата не спијат во кревети, па уште само 3, нели беа 7? Во истиот миг, од зад вратата излезе едно девојче со златна коса. Здраво, јас сум Златокоса, весело рече таа. Волкот се зачуди. А? Трепна тој. А каде се јарињата? Златокоса се насмеа. Јариња? Овде нема јариња. Овде сум јас и 3 мечки. Ама тие се на прошетка. Волкот се почеша уште еднаш. Леле, пак ја сгрешив приказната. Златокоса му мафна пријателски. Среќно со потрагата, му довикна. А волкот, малку засрамен, повторно тргна по патеката. Одеше и стигна до едно мирно езерце. Во водата пливаше мало сиво пајче. Волкот се наведна и тивко праша. Извини, јаренце, да те прашам нешто. Пајчето го погледна, накриви глава и квакна. Во истиот миг, пајчето ги рашири крилјата и полека се претвори во прекрасен бел лебед. Волкот скокна од изненадување. Уф, ти не си јаре, ти си лебед. Лебедот грациозно заплива, а волкот си прошепоти. Ова станува навистина чудно. И пак продолжи понатаму. По кратко одење се сопна од еден корен и бум! Падна право пред едно мало глувче. Глувчето брзо притрча. Добро ли си? Го праша Мице. Волкот седеше на земја, малку збунет. Мислам дека да, ама кажи ми, ти јаре ли си? Мице се насмеа. Јаре? Јас сум глувче. Се викам Мице. Му подаде мало марамче. Еве, избриши ја прашината од носот. Волкот се исправи, се истресе и востивна. Благодарам, Мице, ама мислам дека денес ништо не ми оди како што треба. Мице ја накриви главата. Може би едноставно си ја сгрешил приказната. Волкот застана, размисли. Потоа се удри лесно по челото. Аха! Точно! Јас цело време барам јариња, а шетам низ сосема други приказни. Мице се насмеа. Па барем стекна нови пријатели. Во тој миг се појавија Златокоса и лебедот. Сите се собраа заедно. Златокоса рече: не е важно каде си тргнал. Важно е што си научил по патот. Лебедот нежно климна со главата. Мице додаде: а и понегогаш најубавите авантури се оние што не ги планираш. Волкот се насмевна. Во право сте. Денес не ги најдов јарињата, ама најдов нешто подобро. Што? Прашаа сите. Пријатели. И така сите седнаа покрај езерцето, гледајќи го сонцето како полека заоѓа. А волкот си вети дека следниот пат, пред да тргне некаде, прво ќе провери во која приказна се наоѓа.